Odutrenata straža podnoćta, odutrenata straža, neka se nadeva Izrael od vam, Gospodom. Vo zemlja bezgrešna i životna se predadov, od kako posejav grev, so srpot nam razlivostam, ožnejav klasjena, ги врзав сноповите на делата моим, и го разпослав погумното на покая ни. Че наш Господару и Боже, со ветрот на Твоето милосърдие развея плевата на делата моя, со милост и простување, затворајки ме во Твојата небеска житница и спа.